Почитувани, добро вечер. Вечерва во Објектив, заедно со Республика на Институтот за комуникацијски студии, правиме анализа на состојбата со коронавирусот во регионов. Бројките на ново заразени постепено се намалуваат, но затоа јакнат рестриктивните мерки пред празниците, кои носат секако и голем ризик. Пандемијата ги покажа слабите точки на нашите здравствени системи, кои едва и се носат со притисокот. Спас се бара во вакцината. Вечерва од епидемиолозите добиваме одговори. Каква е состојбата со коронавирусот во Македонија, Албанија, Хрватска? Со нас во студиото е доктор Александар Стојанов, специјалист епидемиолог, кој донеодамна беше прв човек на Центарот за јавно здравје и член на Комисијата за заразни болести последен пат од 2017 година. Доктор Стојанов, добро вечер. Добро вечер. Подоцна на Скайп ќе ги видиме и колегите на доктор Стојанов, докторите од Албанија и Хрватска. Ајде на почеток, во време на епидемија не сте повеќе член на комисијата и не сте повеќе директор. Сакавте вие, ве повлекоа, ви дадоа некакво образложение? Ама тоа не е важно за емисија. Тоа и не е важно. Се добива впечаток дека епидемиолошката крива полека оди надолу. Се намалува бројот на новозаразени и на хоспитализирани. Ова е добар сигнал, но дали се работи за моментален тренд или за почеток на крајот на овој бран? Па, знаете како? Мислам дека многу често го употребуваме тој збор бран, втор бран, трет бран, прв бран. Ова е еден циклус кој ни трае од февруар, крајот на февруар, еве го дојде крајот на годинава, 10 месеци полни. Сигурно дека сега имаме нов пик на вирусов, кој почна полека од крајот на ноември, почетокот на декември, почна да паѓа полека, што е добро. Ја би сакал побрзо да паѓа. Ама не паѓа побрзо, да паѓа полека. Би се осврнал дека сепак мерките носат некој бенефит. Колку не сакаме да ги носиме овие маски и колку сакаме поише да се дружиме во кафеани и надвор, на утакмици, немаме друго решение у моментов. Ова покажуваат овие мерки, сега ги немаме ни толку изразено, грипот го немаме. Грипот знаеше во декември да се појави, во ноември да се појави. До сега имаме негде 60 пријавени случаи на симптоми на грип и слично, али лабораториски немаме уште докажано дека имаме грип. Иначе грипот на овие простори во јануар и февруар го добива пикот. Али носене во маски дистанца ќе помогне и за таа инфекција. Така да во секој случај мерките носат некој бенефит. Доктор, ги споменавте мерките, неодамна беа донесени нови мерки. Се забранува нели групирање на отворено и на затворено. Се намалува и времетрењето за работа на гостителските објекти. Кога треба вистински да ги видиме ефектите од овие последни мерки што беа донесени и дали се ова што сега го прават надлежните, може да падне во вода предстојниве празници, кога граѓаните, може би, и покрај апелите, ќе се оглушат на нив и ќе почнат повторно да се собираат, да прославуваат нова година, празници. Мојата скепса е токму тоа. Предстојниве празници, слави, нови години, скијачкиве центри, да не ги заборавиме. Ако се сеќавате во првиот бран, кога почна вирусот да се шири низ Европа, почна од Австрија и од Италија, од скијачките центри. Колку сакате да држите растојание или да правите протоколи, демек од скијање право кидам у соба. Тоа не иде така, у суштина. Така да тоа е ризик фактор. Ризик фактор е било кое собирање. Тоа дали ќе биде нова година, дали ќе биде слава, дали ќе биде погреб, дали ќе биде крштевка, е собирање. Вирусот тоа не разликува. Ние ги лоциравме тие критични моменти. Автобус, не знам, пред банки, на пазарите, транспортни средства меѓу градови, автобусиве и така натака. И ние ги имавме забрането уште од почеток, ако се сеќавате, свадбите, погребите со најинтимниот круг од фамилија. За жал, свадбите цело време функционира. Ние ги имавме повеќе рестриктивни мерки во тоа време него што ги имаше Хрватска, него што ги имаше Србија. Сега, они имаат можеби и по-рестриктивни него ние што имаме, но скратувањето на работното време на не само на угостителски,
како се вика, гостителски ресторани, провайдери, оператори. Значи, да, оператори. Значи, тука се и теретани, тука се спортски надпревари. Сегде каде што имате собирање, све треба да се затвори. Само тоа е чарето да се намали. Не може, ние сме социјални луѓе, ние не може да не се дружиме. Ама сега колку е тоа на 4 души на маса, со маски, без маски, на кое расстојание, дали све така идеално како што е напишано на хартија се спроведе во пракса, сигурно дека не е. Али тоа е тоа. Верам дека се одолжи премногу оваа пандемија, никој не знае никога ќе заврши, па затоа можеби се губи на дисциплина од граѓаните. Бидејќи лесно сигурно е да кажете нема да одите во кафулиња и во ресторани се шири вирусот, меѓутоа до кога е прашањето? Сигурно, затоа велам, јас сум скептичен и ми е страф од овие последниве сега случувања што ќе се тек, што ќе се случуваат, да не го видиме новиот бран во јануар, во февруар со ковидов. Па тек тогаш како ќе се спругуваме, пошто верувајте, здравствените организации, болници, амбуланти, матични лекари, центрите за јавно здравје, на сите ми е преку глава со последни сили работат. Баш затоа сакав да ве прашам, бидејќи од самиот почеток на прогласувањето на пандемијата и со првиот случај на 26 февруари во нашата земја, од властите добиваме одговор дека се е под контрола. Како епидемиолог, доктор, која е вашата оценка? Кога зборуваме за контрола, не мислиме само на мерките или на она колку можевме, колку имавме смртни случаи, заболени и така натаму. Во подолг период здравствениот систем е на работ на капацитетот и практично се е сведено на борбата со COVID-19. Па не би рекол дека е све сведено на борба со COVID-19, али голем дел од здравствениот систем, еве сега, знаете, пред извесно време се отворија кожнава клиника, ушна, очна, неврологија и така натака, покрај 8 септември, покрај инфективна, се уклучија да може да ги приберат луѓето, да не ги ставаме во спортски сали да отвараме и така натака. Добро ќе беше во текот на есента да ги имавме веќе готови овие ковид болници по низ држава 16 што требаше да бидат направени. Модуларните? Модуларните. Ни имаме една. Една и други што би требало да бидат готови до крајот на годината. Да, да. И ако тоа се знаеше за овој јесенски бран, нели доцниме? Се знаеше за овој, очекувавме, затоа што времето не згуснуе у затворен простор и така на така. Али други беа разлозите зашо не се направи. Не па се да зема се изравни земјата, например. Па, например, во зборува, да се донесе струја и вода. Да, а после треба да се платат тие ковид амбуланти, опремата, луѓе треба да се донесат тука и така на така. Така да, тоа требаше да се направи дефинитивно. Едно од оправдувањето не успеавме да го земеме тогаш кредитот од Светска банка, 90 милиона евра, долари, не се сеќам точно што беа. Ќе ни беше полесно сега. Али, контролата е се уште до оној момент додека луѓето ќе може да бидат збринати во болница, додека ќе може да си отидат на матичен лекар, додека ќе добијат тест, време за тестирање и така натака. Значи, се оној, до оној момент, додека системот ќе може да ги сервисира потребите на граѓаните. Имаме ситуации, имаме искуство од други земји, многу поразвиени од нас, кои што не можеа да ги приберат луѓето. Походници лежеа на кревечиња, не знам, на колички и така натака. Значи, се уште е контролава, али ова е граници, се верувате. Честопати слушаме и гледаме за лични сведоштва, за голготини с кои поминуваат луѓе. Од оној момент кога ќе почувствуваат симптоми и се сомневаат дека се заразени со коронавирусот, па се до моментот на хоспитализација. Многу време се чини поминува да се закаже тест за да се утврди дали некој е заразен или не е заразен со коронавирус, па честопати се оди и на приватно тестирање. Од почетокот на пандемијата се наметнува прашањето дали ние во суштина утврдивме каде е тесното грло. Зошто толку време поминува да се закаже тест на државна сметка, затоа што ние сме сите осигуреници, плаќаме во Фондот за здравствено осигурување, и зошто тогаш некако приватните успеваат да имаат да редовно да прават тестови, а државните се чека и по неколку дена, што во ваква ситуација се чини многу. Така. Кога почнавме со пандемијава, имаше една лабораторија која правеше тестирање за ковид. Тоа беше Институтот за јавно здравје. И тоа се правеа по стотина. Сега прават по илјади.
Значи, со тек на времето се отворија и други ковид и амбуланти и ковид лаборатории. Ни една држава во свет, ви гарантирам, не беше спремна за ваков удар, за ваква пандемија. Сегда е проблем тестирањето. Немојте да мислите дека на Балканов или пошироко во Европа идете кога ќе ви текне и се тестирате и без никаков проблем. Сегда има проблеми. Добро е што се уклучија приватните здравствени установи, помогна дефинитивно, али направија и профит. Јас би сакал да е мојава земја, нашава земја, да е толку моќна економски, па утре да им ги врати парите на тие луѓе што се тестира и спадна позитивни, што не можеше да ги прифати јавниот здравствен сектор. Така да тие работи, ние се соочувавме и на комисија со некој прашање и кој ситуација требаше во од да се решава, што на крај паметни па, ни паѓало дека може тоа да ни се деси у нормален период. Ни еден систем, пак ќе кажам, не беше комплетно екипиран со епидемиолози, инфектолози, лаборанти, микробиолози, лаборатории, легла за ковид, посебни згради за ковид и така натаму. Не можевме тоа да го предвидиме. Кога зборуваме за ова, сметате ли дека ни е потребна реорганизација? Затоа што не само тестирањата, ги спомнавме, креветите, потоа прегледите. И самиот министр кажа предходната недела дека да, свесни се дека имале проблем со тестирањата во периодот околу ноември, да речеме. Еве, последно. Свесен е за период и соматичните доктори. Сега упатува апели дека тие мора да бидат оние кои што не смеат со копи-пейст терапија да одат на секој пациент, бидејќи секој пациент нели индивидуално мора да се третира. Дали ни е потребна реорганизација во секаква смисла? Па, искуство од нова настанатава ситуација не носи на тоа дека треба нешто да реорганизираме, за да бидеме поефектни со борбата со оваа болест. Например, до година рачунам дека ќе бидеме искусни за една година веќе искуство, па ќе се направи некој чаре за да се подобрат тие услови. Од буџетот мора да се одвојат средства. Не е само средства. Знаете, најпосле може во оваков период да ангажирате хотели, да ангажирате студентски домови, да направите кревети и ќе ги сместите луѓето. Кој ќе работи? Тоа не е една смена, тоа се три смени по 28 часа, 24 часа тие луѓе треба да бидат обезбедени. За недостаток на кадар ние веќе имавме проблеми. Еве, например, инспекциите со последните пациенти, пример, пациентката од Берова во Штип, излезе извештаја дека две медицински сестри се на 45 пациенти. Тоа, да. Тоа е ужасно малку. Тоа не е само во здравство. Тоа е сегда, да ви кажам. Таму кај што има работа, има малку луѓе што работат. Како е во градинките, во школиве. Сегда фали кадар, стручен кадар. Епидемиолози ви недостасуваат во колеги? Недостасуваат, дефинитивно. Сега добивме помош од студентите од шеста година. Се уклучува и други колеги. Трудова медицина. Голема благодарност. Така да сите се сноѓаме како знаеме. Али дека требаше, сега ни требаат, например, 100 епидемиолози за цела Македонија, како ќе ги најдете? Или кој да ги предвиди дека ќе имаме ковид пандемија и дајте прошливе 3 години, 4 колку траат специализациите да обезбедиме кадар. Без пандемија, пред прогласувањето на пандемијата, пред COVID-19, имавме недостаток од епидемиолози за во нормални услови да можеме да покриеме се? Па, или и тогаш се соочувавме со? Јас ќе ви кажам за мојот завод, за мојот центар, Скопскиов. Ние бевме 6 епидемиолога, по една општина секој се држеше, началникот на епидемиологија, раководителот, и кида некој на одмор, ќе земеше неговата работа и така. Така да тоа компензиравме, немавме толку работа за да држите 20 епидемиолози. Сега у моментот 20 ни се малку. Така да ова е тотално вонредна ситуација која не можеш да се предвиди, објективно не можеш. Меѓутоа, од оваа вонредна ситуација би требало да се извлечат поуки. Мислите дека откако ќе заврши пандемијава, ние ќе одиме кон профилирање на ваков стручен кадар кој што очигледно ни недостига во земјава? Стручен кадар, пак ќе кажам, на секое ниво недостига во земјава. Недостига и во здравството, за жал. Али за да ги ангажирате луѓето, да ги активирате, да ги заинтересирате за оваа работа, треба и некој стимул да им дадете. Не може само од
алтруизам да се работи. Ајде да видиме како е ситуацијата во една наша соседна држава. Од Скопје се селиме во Тирана. Добиваме одговори како нашиот западен сосед се соочува и се бори со оваа корона криза. Во продолжение да видиме каква е епидемиолошката слика во Албанија. Отамо ја имаме шефицата на одделот за епидемиологија при Институтот за јавно здравје Еугена Томини. Мис Томини, welcome in Објектив. Thank you so much for your interview. How is the current situation with the coronavirus in Albania? Is it getting better or worse? Për sa i përket situatës epidemiologjike të COVID-19 në vendin tonë, situata po paraqitet e qëndrueshme të paktën në dy javët e fundit. Mbas një periudhe për më shumë se 8 deri në 10 javë, ku kemi pasur një intensitet të lartë të rasteve COVID-19 në vend. Edhe aktualisht, nuk themi që kemi një rënje të theksuar apo signifikative për sa i përket COVID-19, por kemi një qëndrueshmëri të rasteve pozitive duke përcaktuar apo duke krahasuar me javët më përpara. Është për të vlerësuar fakti që të gjithë strukturat janë alert për monitorimin dhe vlerësimin e situatës, detektimin në kohë të rasteve nga strukturat e shërbimit të epidemiologjisë në çdo rajon të vendit, për t'i detektuar rastet në kohë, për të zbuluar klasterat apo shpërthimet epidemike në të lokalizuar në institucione apo në struktura me grumbullime sociale. From last... Okay, please continue. Aktualisht ne kemi edhe një numër relativisht për sa i përket incidencës kumulative të rasteve COVID-19, për gjatë gjithë kësaj periude në nivelin e 1769 rasteve për 100.000 banor. Kemi edhe një numër mortaliteti që është në nivelin e 34.9 raste po përsëri për 100.000 banor. Por niveli i vdekshmërisë është nivelin e 2%. From last month you have new measures to fight back against the pandemic. What are your expectations? Me shumë vend pyetja juaj. Faktikisht nga 15 tetori ne kemi vendosur ose kemi ndërthurur me masat e tjera të ndërmara vendosjen e maskës në të gjithë hapësirat, të mbyllura apo të hapura. Dhe në këto momente ne prisnim një nivel ulje që shkonte deri në nivel matës 4 apo deri në 6 javë, të shikonim një efekt të masës ndërhyrëse për vendosjen e maskës në ambjentet e jashme dhe të mbyllura. Dërko, me datën 1 nëntor dhe më pas, duke u pasuar me masat e tjera që janë paralelisht me hapjen e universiteteve, të cilat do të funksiononin online, u provua mbajtja për një muaj e kësaj iniciative dhe më pas u la pa orar të kufizuar. Do me thënë, do tjetë një mas që do tjetë afatgjate deri në një vlerësim të dytë duke patur një vlerësim të tre indikatorve kryesor, numri të shtrimeve, numri të rasteve në reanimacion dhe numri të rasteve të vdekjes, dhe nëse kjo situatë do të qëndronte e stabilizuar, atëre do të rishikoheshin masat ndërhyrëse. Ndërkohë aktualisht kemi dhe kufizimin e lëvizjeve nga ora 22 deri në orën 6 të mëngjesit. Janë të mbyllur të gjithë aktivitetet që kryhen gjatë kësaj intervali kohor, vetëm për rastet emergjencë shëndetësore apo leje nga website-i i e-Albanias për të cilën e gjithë popullata mund të kërkoj leje kundrejt këtij website-i për arsye nga më madhore, jo për arsye të rëndomta, për aktivitetet të ndryshme të cilat do të rëndonin akoma më shumë transmitim. Dhe sigurisht ka penalitete nëse do të thyet ky orar i kufizimit të lëvizjeve të popullatës. Mistumini... Sigurisht që presim...
Ulljet, transmetueshmërisë dhe ulljet e nivelit të rasteve të cilat do të kërkonin hospitalizim apo do të kërkonin përgjigje madhore të sistemit shëndetësor. Ms. Tumini, do you have enough epidemiologists, doctors, nurses, enough hospital beds in Albania right now? Për t'ju thënë vërtetën, shërbimet epidemiologjike janë strukturat konsoliduara tashmë në Shqipëri prej dekadash me radhë. Specialistët epidemiolog ka në çdo strukturë të njësive vendore të kujdesit shëndetësor, por duhet të theksoj që nga marsi deri në periudhën aktuale që flasim gati mesi i dhjetorit, janë pësuar 280 mjek në strukturat COVID-19. Mbi 850 infermier janë në të gjithë strukturat shëndetësore që i përgjigjen kësaj pandemie, dhe që janë rekrutuar apo janë thirrur nëpërmjet thirrjeve të një pasnjëshme të Ministrisë së Shëndetësisë për të forcuar kapacitetet shëndetësore, jo vetëm në mjek, por edhe në personel të mesëm infermieror për të përballuar situatën COVID-19. Dhe rreth 114 mjek dhe infermier janë mbështetur strukturat shëndetësore në njësitë vendore shërbimin epidemiologjisë, me staf shtesë mbështetës, sigurisht dhe struktura lëvizëse epidemiologjike për të qenë në vatrat ku kemi incidencë më të lartë të COVID-19. Can the Albanian health system cope or deal with the pressure caused by the pandemic? Sigurisht që si për të gjithë vendet në botë, pandemia COVID-19 pati një forcim të punës dhe të aktivitetit të strukturave shëndetësore. Sigurisht i përballi me një luftë jashtëzakonshme, duke përfshirë brenda lodhjen, stresin, mbi ngarkesën e aktivitetit në rutinë për te orëve të paracaktuara më hershëm, punohet tashmë 24/24, dhe sigurisht që kjo peshë e madhe i përket linjës së parë epidemiologike për evidentimin e rasteve, shërbimit shëndetësor, i përket mjekëve të klinikës, i përket personelit mbështetës, i cili hera herës është i padukshëm, po bën një punë të jashtëzakonshme. Ms. Tumini, according to the document that the prime ministers from Albania, Macedonia and Serbia signed, do you have any statistics, any numbers, maybe that Macedonians were in Albanian hospitals or Albanians in Macedonian hospitals? Aktualisht, përsa i përket kësaj marrëveshje, shumë e rëndësishme përsa i përket bashkëpunimit dhe koordinimit të raportimit të ndjekjes së smundjeve infektive në nivel bashkëpunimi midis vendeve, por do të thoja në bazë të informacioneve që kam deri në këtë moment, përsa i përket raportimit në sistemin e informatizimit të smundjeve infektive, ne marrim të gjithë të dhënat, sepse është një ndërhyrje jashtëzakonshme gjatë fazës së pandemisë, është vendosur një sistem elektronik i raportimit të COVID-19. Dhe në këto momente, nuk kemi raste të raportuara për rezidentët shteteve të memorandumit që është kryer aktualisht në spitalet tona COVID-1, 2, 3 dhe 4. What about the vaccination? What is your plan? When it will start? Aktualisht, Shqipëria ka bërë, ose është duke bërë, është në proces të gjithë përpjekjeve për të siguruar vaksinën kundra COVID-it në përmjet instrumentit të COVAX-it. Një instrument në linjën e GAV-it apo Organizatë Aleancës Globale të Vaksinimit, dhe shteti shqiptar ka për një para pagesë rreth 3.9 milion dollar për të qënë ndër dritaren e parë për të ofruar vaksina kundra COVID-it. Sigurisht që përpjekjet janë po bëhen, jo vetëm në përmjet këti instrumenti, por edhe në rrugë të tjera duke kryer bisedime dhe me struktura të bashkimit, me shtetet bashkimit e Europian, për të mbështetur këtë rrugë, për të kërkuar sa më shpejt, ose për të qënë
ofertua samo të shpejtet e të vaksinës anti-Covid në vënd. Sigurisht që përpjekjet po bëhen maksimale nga qeveria në momentin e duhur, do dihet edhe një datë apo një periudhe përcaktuar, pavarësisht që qeveria shqiptare ka përmendur periudhën janar, mars, që do të jenë muajt vendimtar për ardhjën e vaksinës COVID-19 në vend. Mr. Mene, last question. What's your opinion? How will the pandemic play out? What's your prognosis about the pandemic? It's not easy to prognose. Yes, it's not easy. Është vërtetë, nuk është e thjeshtë. Kjo pandemi, ose mund të themi fatin e mirë dhe njëkohësisht të keq të përjetonim një pandemi e cila vjen një herë në një jetë. Dhe sigurisht që duke qenë një virus i njohur me të gjithë karakteristikat e veta, një virus i cili ka dhe njëra herës është tinzar dhe ka shfaqë mutacione të ndryshme, ka bërë transmetueshmëri herë më të ulët edhe herë më me agresivitet, ose ka nxitur transmetueshmërinë deri në nivele ose do të shpresha më mirë që infeksioziteti ka ndryshuar javët e fundit, do të them që një prognoz jo e sakt për një virus të panjohur. Prandaj do të rezervohesha nëse do të thosha që prognoza është një prognoz e mirë në javët në vijim, gjithçka mbetet për të vlerësuar dhe për të gjykuar në javët në vijim të kësaj pandemie. Mr. Mene, thank you very much for this interview. Thank you so much. Ju falenderoj shumë për ftesën edhe për intervistën që më mundësuat të jap pranë televizionit. Доктора, горе-долу ситуацијата е слична, слични мерки, освен она што ги имаат од 22 до 6 часот наутро, полициски час или забрането движење. Она што го кажа, ние веќе го продискутиравме, дека имаат доволно специјалисти епидемиолози, но во периодот од март до август вработиле 28 лекари. Одлично. Ни се случи ли вакво торнадо во летос кај нас? Па, јас бар за мојава бранша во превентивава, не. 114 вкупно лекари и сестри. Знаете што, ја пратам цела ситуација и во Србија. Отворија две болници огромни, големи, во Крушевац и на Батајница. 650 луѓе ќе запослат. Нивното Министерство за финансии наоѓа средства за да ги запросли затоа што им гори на луѓето. Ние сме исто таква ситуација, ние не најдовме начин како да ги примиме тие луѓе. Имаме од една страна 1500 луѓе што примаат плата и седат дома, за нив има средства, за овие луѓе што највише ни требаат сега, не можеме да се снајдеме. Зашто е тоа? Така ќе ви каже кризниот штаб, јас можам само како страна да посматрам и да гледам. А од друга страна, имаме ли резервуар од каде да црпиме вакви кадри кои би биле на располагање доколку се обезбедат пари да бидат вметнати во системот и да почнат одма со работа? И колку еве од лекарски аспект, колку време би им било на тие луѓе потребно за да влезат што се вика во шема и да почнат да работат, да го намалат притисокот врз другите нивни колеги кои што се истурени на првата линија во борбата против коронавирус? Така, така. Обшти лекари ќе најдете. Тие ќе нема да работат од почеток сами, ќе работат со специјалисти и ќе се уходат, ќе се уклопат, мислам, многу брзо. Ќе видат што е суштината на таа работа. Нема да донесуваат сами одлуки, ќе донесуваат со постар колега, постар специјалист. Медицински сестри исто имаме. Имате колку сакате медицински сестри. И тие исто имаат, сега почнуваат и обуки за медицински сестри. Дојдени се две виши медицински сестри, ни прават обука на наше, пошто е малку по-специфична работа, треба да работите цело време во оној скафандеран. Не можете у ВЦ да отидете кога ќе облежете, не можете телефон да дигнете. Луѓето не го гледаат. Го гледаат, кај ќе идеме вечер у кој кафич, а дека некој се мачи, тоа не е битно. Значи, може да се најде.
Јас сум оптимиста и дека може да се најдат луѓе. Треба да се најдат средства финансиски и тие луѓе да почнат да работат. Доктор, оно што многу загрижува во земјава е високата стапка на смртност. Имаме ли еве 9 месеци после почетокот на пандемијата, имаме ли проценка некаква на што се должи оваа стапка, која што според некој извештај, ако се земе нели онај на колку починати на 100.000 жители, ја сместуваат земјава при врвот во светот. Дали на вистина е таква состојбата? Да, на 20-то место мислам дека сме. Така некако. Дали на вистина е така? Не е малку. И каде грешиме? Зошто ни се случува ово? Ќе ви кажам, од до сега имаме негде 78.000 регистрирани позитивни случаи. 22.000 се активни, 55.000 се негде оздравени или не се више заразни. Оти негде од позитивните 24-25% немаат симптоми, они не се болни, али се кликоносители. 2300-400 негде се починати за овие 10 месеци, што е тоа негде 230 души месечно, што воопшто не е малко. Инаку, од овој број на хоспитализирани, 70% негде се со коморбидитети. Од овие сите позитивни случаи се хоспитализираат негде 3-14%. Од тие 3-14% со коморбидитети се овие починатите. Тоа во секој случај е голема бројка, но во секој случај е и озбилна инфекција. Ние мислиме дека ќе ни пройде како грип и не обрнуваме на време внимание, кога ќе дојдат, имаме и неизненадува, ќе го пуштат од болница како во добра здравствена состојба, да не држи кревет, затоа што има притисок, дома ќе му се влоши ситуацијата и починува. Многу малку се до душа дома починати, повише се во болнички услови. Зошто е тоа така? Јас не се сомневам во терапијата, третманот на колегите. Мислам дека го имаат истиот третман, однос на лекови, на респиратори, на болничка нега, што го имаат и другите држави. Али едно знам сигурно дека од почеток на пандемијата до сега, сите тие бројки со две раце гарантирам дека се точни и релевантни. Тоа не можам да кажам за други држави. Може да и тука има нешто, тоа не е правда, али проблем е, има многу непознаници, непознаници во терапијата, во лечењето, во природата на овој вирус. Многу пати го слушаме зборот коморбидитети и особено, да речам народски, боде уши кога ќе слушнеме за некој млад пациент, а ги има многу во смртни се случаи кај нас, дека ја изгубил битката со COVID-19, но имал коморбидитети. Докторе, да. Немаме ли ние сите коморбидитети? Гојазност, диабет, проблеми со крвта. Да не бил вирусот, тој човек сигурно ќе проживеал уште неколку години, барем. Најверојатно, да. Најверојатно, да. И сега гледате, кога ќе кажете диабет, кој диабет? Дали е инсулински зависен диабет или е диабет тип 2 кој се регулира со диета и со таблети? Значи овој другиот нема проблем, или овој другиот? Јас на еден состанок на комисијата сакав не да ги кажеме луѓето со име и презиме кои се починати, али да ги кажеме точно коморбидитетите кои се. Тоа се тешки коморбидитети. Не зборам, имам висок притисок. Кај младиве луѓе, прошлава недела имаме тројца млади луѓе. Так. 130 се негде над 60 години. Тие се 90%. Кај младиве луѓе ризик е дебелината и тоа баш обеситас. Не мојава. И мојава може да е ризик. Али ова се 150-160 кила млади луѓе. Друго, имавме почината млада жена која имаше миастенија. Па имавме со терминален стадиум карцином. И ние не ги кажуваме ние тие диагнози. Значи, младите луѓе не умрел никој апан со стака од пуно здравје да отиде. Имал некоја тешка болест пропратна. Имаше еден интересен феномен што се случуваше, би рекол, изминативе, може изминативе 2-3 месеца, да купуваат граѓаните масовно сумомет, често и на своја рака.
Како докторе стигнавме до таму секој од нас да си биде сам свој доктор? Кога за тие претпоставувам дека за тие лекови има пропишано како треба да се земат или антибиотици кои што им се преклупува спектарот. Така. Вака, пред години се донесе одлука дека без рецепта не може да земете антибиотик. Јас имам тука во околината кај што живеам апотеки, ме знаат луѓето, и јас не можам да земам антибиотик на своја рака, треба да донесам рецепта. Како ги добиваат? Дали подлегнуваат на притисок кај матичните лекари? Дали ги купуваат под рака? Не знам како да кажам. Не сум за тоа да се взимаат, не само во врска со пандемија, уопште не сум да се взимаат антибиотици на своја рака. Не може да кивнете и да земете антибиотик. Да, но еве јас како пациент кој што го помина вирусот, ќе ви кажам дека имав релативно лесна слика. Пред викенд почна да ми се влошува кашлицата и мојата матична предложи, бидејќи доаѓа викенд, за секој случај да имам сумамет дома. Знаете кое? Вие ја носите лично одлуката што е за секој случај. А и сам рековте неколку пати дека пациент со ковид има голем страф пред се. Да. Ако како пациент, лаик, кој немам познавање од медицината, кашлам малку повеќе од вообичаено, јас како превентива би го земала сумамедот, кој што подоцна може да биде многу специфичен, да ми направи проблеми, може би. Па може би ќе ви направи, може би нема да ви направи, некој пат кога стварно ќе ви треба да ви помогне, нема да ви помогне. Инаку, нашава одека култура, западно-балканска, балканска, е склона да зима лекови. Тоа не се случува во нордиските земји. Во Шведска да ви напише или во Норвешка да ви препише доктор антибиотик, па тоа не знам што треба да се деси за да ви напише. И за деца, и за возрастни. Кај нас многу лесно се препишуваат и тоа не е добра пракса. Не само што лесно се препишуваат. Матичните лекари, еве, ајде, не ги ставам сите во исти кош, меѓутоа, над 90% лекуваат преку телефон. Знаете зашто лекуваат преку телефон? Прво, помалку се шири болеста. Не можете болен човек да ви доаѓа во амбуланта со ковид. Јо не знае дека е ковид, например. Да. И може да ги испозарази сите во чекалната. Но како плуќата ќе ми ја преслуша? И дали може диагноза да се даде преку телефон? Не може, како што не може ни преку телевизија да даваме диагнози. Многу често взимате доктори во емисиве, па ги лечат луѓе преку телевизор. Така да тоа е нешто слично. Али, овдека за да се заштитат луѓето, за тоа се работи. И епидемиолозија ги работат анкетите по телефон. Прво, физички е неможно да се дојде до секого и да се направи анкета. И за тоа се користи телефонот. Е сега, од телефон, ако заклучи дека човеков е озбилно болен, онда го праќа во ковид амбуланта, во болница и така натака. Можат на болкави бројки со заразени веќе епидемиолози кои што би правил анкета за контакти да утврди кој треба да оди во изолација, бидејќи ние дневниот лекар. Матичниот лекар, рече. Враќате кај матичниот лекар и матичниот лекар проценува што понатака. Ние, откако ќе ја добиеме, матичниот ќе ве прати на тестирање, ќе ви закаже на мој термин, кога ќе стигнете, и ако дојде позитивен резултат, ние по дефолт го добиваме од лабораториите, идат во Институтот за јавно здравје и тој ги распоредува по градови, по места каде треба. И кога ќе ги добиеме тие резултати од институт, дека вие сте позитивен, тогаш ве контактираме и се правите анкета. Состојбата со коронавирусот е загрижувачка во целиот регион, не е кај нас, во целиот свет. Сирените на итната медицинска помош ги слушаме секојдневно. Во продолжение ќе видиме сликата од Хрватска. Таму премиерот Пленковиќ минатата недела објави нови рестриктивни мерки. Апелите за внимателно празнување исто така циркулираат по медиумите, но председателот Милановиќ денови даде една интересна изјава околу вакцинацијата која што веќе треба да е стигната или стигнува деновиде, да, така. Кајнив, кога вели дека мора да им се објасни на луѓето дека тоа ќе биде доброволен процес. Никого нема да примораме да го вакцинираат. Ајде да видиме што велат епидемиолозите во Хрватска, па ќе поразговараме. Да видиме како делот земите во регионот се справуваат со коронавирусот. Наш гостин е епидемиологот Бернард Кајч од Хрватскиот завод за јавно здравје.
Доктор Кајич, каква е состојбата со коронавирусот во Хрватска? Видов дека имате повеќе од 183.000 заразени и околу 3.000 починати. Дали состојбата е под контрола? Тешко е сад речи ли стабилно стање. Ми овај тједан очито имамо нешто мање обољелих него што смо имали у исто време прошли тједан. Али је ли то само некаква осцилација или је то почетак једног силазног тренда, не знамо још. Стварно не можемо нити речи, а бојим се да нећемо нити знати brzo, zato jer dolaze blagdani i kod nas preko blagdana sigurno bude manje pozitivnih jer će se manje ljudi testirati. A pravo stanje ćemo vidjeti tek poslije nove godine. I sad nam je važno da se jako pazimo da preko novogodišnjih blagdana ne pokvarimo situaciju. Дали располагате со доволно епидемиолози, со доволно доктори, медицински сестри, па и со доволно болнички кревети за да се борите со пандемијата? Мислим да смо на рубу, да се нам капацитети потпуно пренапрегнути веќе и ако се настави расти број oboljelih i broj hospitaliziranih, moglo bi nam se dogoditi da neće biti dovoljno ljudi, jer mislim da su sada svi mogući kapaciteti iskorišteni na tretiranje korone, što, a nažalost zbog toga neke druge stvari se sporije rade i teže su dostupne neke druge usluge u zdravstvu, zato jer je velik dio zdravstvenih radnika zauzet koronom. Ima li sila hrvatskiот здравствен систем да се избори со ова зараза? Дали епидемијата ви ги покажа слабите точки на здравствениот систем на Хрватска? Не знам баш јесам ли права особа за одговорите на тоа питање. Тоа било најбоље да министер на тоа одговори. Али оно што ја имам dojam prateći rad i ministarstva i medije, između ostaloga i slušajući kolege, čini mi se da imamo, da smo do ovog trenutka nekako imali dovoljno ljudi, ali ako bi se nastavio ovakav pritisak, nećemo imati dovoljno ljudi. Jer i dio ljudi spada iz sustava zbog toga što oboljevaju, zato što ih moraju ići u karantenu. I baš smo baš na rubu pucanja. Još uvijek se drži sve, ali kapaciteta, na primjer, bolničkih će uvijek biti. I uvijek se mogu napraviti dodatni kapaciteti bolnički. Mogu se nabaviti i dodatni kreveti i dodatni respiratori. Ali jednostavno se ne može nabaviti dodatne sestre i doktore. Tako da se ja jako nadam da ne bude više rasu broju u Hrvatskoj oboljelih, jer ako bude, nećemo to izdržati. Доаѓаат празници, Божик, Нова година. Дали стравувате дека ова може да предизвика нов бран заразени? А брине нас ситуација со празницима, наравно. Исто као и цело Европу, па баш е ECDC е објавио cijeli jedan dokument vezano uz opasnost od praznika. Ne bi praznici bili problem kada bi se ljudi ponašali za vrijeme praznika kao što se ponašaju sada, ali neizbježno je da će ljudi putovati iz jednog kraja zemlje u drugi, posjećivati svoje obitelji i prijatelje koje inače ne viđaju, s kojima inače nisu u redovitom kontaktu. I to predstavlja jako, jako veliku opasnost. I mislim da će naš stožer civilne zaštite koji donosi odluke i ove mjere u zajednici, što ljudi popularno zove epidemiološke mjere, ja mislim da bi stožer mogao malo postrožiti mjere sada pred blagdane, da se smanji ta mobilnost i da se smanji broj stvaranja bliskih kontakata s ljudima s kojima čovjek nije redovito u bliskom kontaktu.
Дали граѓаните на Хрватска ги почитуваат превентивните мерки кои што ги предлагаат епидемиолозите, а ги носат надлежните, или има отпор кон овие мерки? Па, чини ми се да се више поштују. У почетку, рецемо, ми веќе јако дуго имамо одредбу да не сме бити у трамвајима, автобусима, гужва, да луѓе морају носат маске. У почетку луѓе не се поштивали те одредбе, али сада видим да стварно све више и више поштују и одредбе о ношењу маске и о одржавању физичке дистанце. Стварно имам осјећај да велика већина луѓе поштује. Наравно да увек има некакви који измишљају начине да све то заобиђу, али у великој већини поштују и то ми даје неки оптимизам. Кога ќе имате првата вакцина во Хрватска или, како вие велите, првото цјепиво и колку време ќе ви биде потребно да стекнете колективен имунитет? За прво цјепиво, нажалост, још увек немамо фиксни датум када ќе нам бити испоручено. И то овиси, наравно, о томе када ќе Европска агенција за лиекове издати одобрење за употребу цјепива. То нико не зна хоће ли бити 21. Или можда 28. Или 29. Децембра. Велика је шанса да то буде 21. Али опет након тога треба проћи пар дана док Европска комисија прихвати то мишљење од Европске агенције. И онда би морао производжач организирати дистрибуцију, али, ево, на жалост, ми још увек немамо нит од производжача, нити, чак нити да нам каже датум када би била прва испорука, ако цјепиво добио одобрење 21. Једноставно, живимо недостатак информација, а и оно што постои, информација се мијењају из дана у дан. Ја се бојам да ќемо ми сазнати тек дан прије него што цјепиво крене за Хрватску да ќе цјепиво кренути. Доктор Кајач, вие сте епидемиолог. Какви се вашите прогнози, како ќе се развива пандемијата во идниот период? Па тоа не зна ни еден епидемиолог. Они кои тврде да знају, мало се прецјењују. То се стварно не може знати. Може се надати, јер овисе толку различити фактори на кои немамо утјецаја, да не можемо никако знати. А исто тако е ово ваше питање, колко се треба цјепити људи за колективни имунитет. То е исто страшно тешко сада речи, јер ми не знамо, лако е речи колко постотак становништва треба бити имун да се заостави епидемија. Али то вриједи уз одреджене предпоставке. Прво, да цјепиво пружа дуготрајну заштиту, што не знамо колко дуго ќе трајат заштита. А друго, рецимо, људи јако радо барате збројно 70% становништва. Али ти 70% становништва би заоставило, можда цјепиенок становништа заоставило епидемију када би равномерно били распоредени у популацији они кои су имуни и неимуни. А ако имамо джекове неимуних, онда унутар те мале субпопулације неимуних може стално циркулирати болест, а имат ћемо джекове. Зато јер се дјеца још увек не могу цјепити. Ми можемо да цјепимо сваког одраслог човека у држави, опет ће моћ вирус циркулирати код дјеце млађе од 16 година. Зато јер цјепиво није регистрирано за млађе од 16 година, нити ће бити у почетку. Тако да, потпуности искоријенити, елиминирати болест цјепљењем, нећемо још моћи дуго, већ самим тиме што не можемо цјепити све. Доктор Кајич, ви благодариме за ово вклучување во објектив на јавниот сервис во Македонија.
Доктор Стојанов, го слушнавме епидемиологот Кајч, вели дека вирусот ќе продолжи да циркулира и по вакцинирањето во така наречените џебови. Иста е вашата проценка? Да, се слагам потпуно со колегата од Хрватска. Јас по природа сум оптимист, али во овој случај, бар до сега, овие 10 месеца, све што сакав да се деси, не се деси баш, него стана све полошо и полошо. Вакцината ќе ни го олесни притисокот врз здравствениот систем, дека ќе го победи вирусот, нема да го победи, тој ќе остане. Дали децава ќе бидат резервари и кличаносители, или тие што не можат да го примат, или тие што не сакаат да го примат. Да не забораваме, вакцина против грип преку 35 години, 40 се дава во оваа држава, имате уште луѓе што не ќе да се вакцинираат и не можеме да постигнеме повеќе од 5% вакцинирани во Македонија, а по СЗО препораките баре 20% од луѓето треба да има, па за да не ви се расшири епидемија. Не да го нема вирусот, али да немате епидемија. За овој вирус имавме прво 70, 60, 50%. 50% да постигнете луѓе да се вакцинираат, што ќе имаат и квалитетен имун одговор, е многу тешко. Друго, сакам да ви кажам за целово наше искуство. Само вариола вера успеавме. Јас бев гимназијалец тогаш кога се вакциниравме, со скарификација, со перце се правеше. Тогаш Југославија извакцинира у релативно краток период 18 милиони луѓе и вариолата јас нема овдека. И така се реши вариолата во светот, таа се рачуна дека е искоренета. Значи, таа е едина болест што е искоренета со вакцина. Другиот вакцини што ги даваме, болестите си постојат. Мора да научиме да живееме со оваа болест. Колку ќе трае, не може никој да каже. Оно што се знае дека вакцинирањето и кај нас ќе биде на доброволна основа, меѓутоа, дали на тој начин може да се стигне до ова што вие велите најмалку 50%? Не може. Не може. Јас сум скептичен. Јас од моето лично искуство, веќе ви кажам, прошла година, пак го споредувам со грипот, пошто само со тоа може да ја споредиме ова. Сега нити сме вакцинирале ковид, нити знаеме за ваков момент. Не можеме со што да споредиме, па да кажеме. Кога сме правиле статистики колку за оваа година да набавиме вакцини, обично 3 години уназад колку се трошиле, па ќе ставите уште 10-20% плюс и на крај па не може да ја погодите бројката. Прошла година 510 вакцини грип ги фрливме. Им помина рокот, немавме заинтересирани, ги дававме бесплатно на здравствени работници. Здравствените работници не покажаа некој посебен интерес. Тие што стално се вакцинираат, виделе бенефити, тие ни се, да не речем, 80% од луѓето што порано се вакцинирали, се ревакцинирали. Нови многу малку добиваме. Сега, поради страф од ковидот, имаше зголемен интерес. Како ќе биде со ова, не можам точно да ви кажам. Како очекувате да се одвива целиот процес, имајќи ги предвид поплаките за брзото пополнување на термините за имунизација од обичен грип? Дали воопшто имаме сила да спроведеме една ваква масовна операција? Логистиката околу оваа вакцина, мислам дека е поголем проблем него се друго во вакцинирањето. Треба да ја добиете, ако ја добиеме Файзеровата, таа треба на минус 70 да се транспортира. Ајде, тоа не е наш проблем како ќе дојде. Ќе дојде на минус 70. Треба да се чува. Треба да се чува. Наводно, ќе добиеме фрижидери за таква работа. Јас имам едно искуство во мојата фирма. Набавивме еден таков фрижидер за лабораториска употреба, кој не може да складирате у него вакцини. Тој прави до минус 82, тежи 450 кила. Многу се скапи. И така натака, еве се најдоа некои од веледрогерии кои имаат можности, кои имаат услови да ги чуваат вакцините. И откако ќе се земат од нивниот фрижидер, добрата страна е што 3 до 5 дена може да ги чувате во стандарден фрижидер од 2 до 8 степени. Ама тие 3 до 5 дена треба да ги потрошите. Ако не ги потрошите, што ќе им правиме? Ќе ги враќаме, ќе ги фрлиме? Значи, не може тоа да иде све така гладко како што ќе го замислиме на хартија. Од искуство ви зборувам,
логистиката повеќе ме плаши него се друго одека. Порасли е, извини Мартин, порасли е што кај луѓето се развива скепса, страф, дали треба или не треба да се вакцинираат, дилема, па тука треба некој да не убедува, да не кажува. Тоа е за морбиливе. Од 83-та вакцинираме, МРП, луѓе уште се плашат, неќе да им дадат на деца, да не добијат аутизм. Друго, вакцинира грип, јас сум во 38 години, од тие 38-30 години сум во заводот, во Центаров за јавно здравје. Пред тоа, пред да дојдам се вакцинираше грип, значи нешто што е со години давано, што е сигурно, што ги знаеме последиците, ги знаеме бенефитите, не можеме да ги убедиме луѓето дека треба да се вакцинираат. Еден грип што го даваме толку години, а не ова ново сега што ќе дојде. Треба дефинитивно кампања здрава да се направи, да им се објасни на луѓето, да им се кажат деталите сите. Значи, тука новинари, Министерство за здравство, една масовна кампања за луѓето да се вакцинираат. Ги слушаме вашите колеги од Албанија, од Хрватска. Нивните прогнози се дека кај нив вакцинирањето би почнало во првиот квартал од наредната година. Ние имаме одреден договор дека дел од пратките што ќе стигнат за Грција и за Бугарија, дел од нив ќе бидат наменети и за нас. И Полска на времето се понуди да ни даде. Да, дополнително преку Ковакс механизмот. Кога очекувате кај нас ефективно да почне процесот на вакцинација? И до кога би трајало? Министерот, мислам дека на неколку наврата кажа дека во март месец би дошле. Значи, целата организација бија работеле луѓе што работеле вакцинации, здравствените домови, центрите за јавно здравје, болниците и така натака. Така да пред април мислам дека нема да почне. Лудост е да прашам дали ќе се вакцинирате, нели? Па добро, тоа прашање секој го прашува вака кога ќе му дојдат у гости. Ја не знам кој ви рекол не, нема да се вакцинирам. Сите ќе ви кажат да, ќе се вакцинирам. Па ја работам вакцини 38 години и верувам во вакцини. Мислам дека иднината на медицината, покрај другите стем клетки, е вакцинацијата. Ако не верував во бенефитите на вакцината, сигурно немаше да ги работам. Имам внука, ја вакцинирам редовно. Јас сум се вакцинирал редовно. Сите ние генерации сме се вакцинирали. Така да, да, ќе се вакцинирам. Ме прашавме на почетокот што треба да се менува во однос, дали ќе научиме нешто од пандемијата во однос на тоа да се профилираат стручни кадри. Ќе научиме ли нешто во тоа како треба да го поставиме здравствениот систем од примарната па се до терцијалната заштита? Како да бидеме поефикасни? Бидејќи се чини дека пандемијата прилично јасно не ги отслика каде ни се слабите точки. Од капацитети недостиг, еве чекаме клинички центар во Штип со години. Не можеме, а Србите за 4 месеци изградија нова болница. Добро, кинезите за 3 дена. Кинезите за 3 дена. Сега не сме кинези, очигледно. Не знам зашто касхаме на решливи работи. Имате некои работи што не може да ги решите. Ние не може да произведеме вакцина. Србите сега зборуваат дека Торлак нивни е спремен да руска, да работи руска вакцина. Руските вакцини не јам ја сомнеш во нив, Русија има голема традиција околу оваа работа. Така да, зошто е тоа така, стварно не знам. Дека треба нешто да поправиме, дека треба нешто да смениме, треба да смениме. Веројатно, знаете, луѓе што побрзо сваќаат, побрзо ги решаваат работите и побрзо искачаат од калта. Ќе ни дојде и нас паметано, ќе треба малку повише време. Очигледно. Ве загрижува новиот сој на коронавирус што се појави во Британија и веќе го гледаме дека беснае низ повеќе европски земји? И дали може добро, да го сега за сега го е детектиране во Данска, Холандија, во Белгија, Италија чинам, има во Франција, еден. Франција мислам дека имаат случај. Австралија. Австралија. Да, во Австралија, да. Во природата на вирусите е да мутираат. Некој побрзо, некој вие се РНК вируси кои многу брзо мутираат повише него ДНК и така натака. Ме загрижува, да, ама па немаме докази дека е посмртоносен, дека дава потешка клиничка слика, полесно се шири. Може би па тоа ширење ќе направи некој колективен имунитет, ние се крстевме у тој колективен имунитет, испадна дека не е баш така. Испадна у Шведска дека не е баш така, кај што беше најотпуштени. Е, сега да минуваат направ... стратегијата. Сега почнуваат и они да затекаат. Многу непознаници ја околу овој вирус. Ни ги мешам многу работите што ги знаевме од предходните коронавируси.
Докторе, ви благодариме за гостувањето. Тоа беше се во ово издание на Објектив, регионална анализа во соработка со Република, Институтот за комуникацијски студии за состојбата со коронавирусот кај нас и во регионот. Пријатна вечер од мене, останете со јавниот сервис.